овие луѓе што се од СДСМ собрале гласови од луѓе што зимав третиот дете, биро и социјално. И ги речеле дека ќе ги се вратат сите тие работи, социјално, биро и трето дете, кои се скидани, и требаше и за воду и струја, што е укидана, треба тоа све, да се помират сметки. И собрали од сите 110 решенија од мало. А денеска пак су шетале за уште да собират. Тоа е све лажни изјави дадени. И лажат народ само колку да взимат решенија и гласови. Па од зор ќе веруват народ. Скидани, немат плата, немат ништо и така, мора да веруват. Вчера беше, дојдева некој двојица, не знам кои су тие министери некој, од СДС, дојдева собрава ги решени од што су киденти социјално. И они кажава, обекјава, до да ги земев решење, кажава, може да се поврати социјално. А ја моје решење не сам га даја на никога, решење ми е куде мене. Ја не верувам про нима, ама на луѓето ги могу ги земава решење, 110 решење до 120 решење. Од 9 до 10 и пол сат собрава ги решење. А вчера дојдоа во кај нас во Стредорек. Собрале 120 решења и им обеќат дека ќе им се врати социјална помоќ. А во тоа јас не верувам, питејќи дават лажно ветување. Не се моментално тука, не знаеме од кај се, али доаѓа вчера дојдоа, треба да идат и денес.